Здраво! Ова се дел од моите орхидеи. Тоа е едно моје второ хоби. Ја како член на поише групи на Facebook за цвекиња и орхидеи, гледам многу убави цвекиња кои што не се представени како што треба, бидејќи сами отлично знам колку труд и мака треба за орхидеите да ви цветаат. Со ова видео сакам на љубителите на цвекиња да им помогнам на најдобар начин да го представат резултатот на нивната макотрпна работа. А воедно и бидејќи коронава не заглави по дома, нешто да правиме, бидејќи како што рече еден, 6 пати јадев, 3 пати спиев, а уште сме денес. Но нашата дружба нема да заврши само со гледањето на ова видео, неголи ве поканувам, нема потреба да ве предизвикам. Пробајте дома, најдете ги вашите најдобри цвекиња, доколку се во цвет, сликајте го цветот и закачете ги тие фотографии на Инстаграм со хаштаг цвеке седи дома. На тој начин јас ќе можам да ви кажам како да си го подобрите вашето фотографирање и заедно да доеме до некои подобри резултати, а и да ни помине полесно времето. Стайлингот за ова видео е со светските трендови седи дома. Горниот дел пижама, долево тренерки. Истото и вас ви го препорачувам. Ако не сте се претплатили на овој видеоканал, кликнете на subscribe. А за повеќе новини можете да го пратите и PixPlus на Facebook. Продолжете да гледате. За потребите на ова фотографирање, настојував да ги користам работите кои што се наоѓаат во секој дом. Алуминиумска фолија, бела хартија за печење, на супругата иземав две марами, само да не ме види, неколку лепаци. Штипки, еден најголем капак на од некои чизми, хартијата во боја што ја користат децата за школа, една стара пумпица од некое средство за чистење вашиот мобилен телефон. Освен како да го фотографирате вашето цвеќе со мобилен, ќе ви покажам како да го фотографирате со помош на фотоапарат за почетници или за малце понапредни аматери. Во овој случај ќе го користам Fuji XA7 со макрообјективот 6 мм и со неговиот кит објектив. Сега ќе ви покажам како со помош на алуминиумската фолија можете да направите еден рефлектор. Убаво нанесете лепак. Овој рефлектор исто така можете да го користите при фотографирање на накит или на што било друго. Но Марфи си е Марфи и имаме само волку. Бидејќи ова страна не ми се свиѓа колку е бела, ќе залепам еден бел лист, сигурно имате некој под дома. Процедурата е иста. И сега имаме рефлектор. Една од најчестите грешки која што приметувам кога ги гледам фотографиите на убавите цвекиња е тоа кога вашето цвеке го фотографирате вака директно. Самата електроника на вашиот мобилен настојува светлиот прозор да го направи да биде со нормално осветлување и затоа вашето цвеќе е апсолутно темно. Сега тука има некои фори што некојаш може би да успеат, како на ваков облачен ден, кога ќе го уклучите блицот, па со негова помош да добиете малце подобри резултати. Меѓутоа, решението за овој проблем е многу едноставно. Ке најдете еден убав дзид покрај прозор, кој што ќе ви представува позадина, и од оваа страна ќе го фотографирате. За подобри резултати при фотографирање на вашето цвеќе, ќе си помогнеме со помош на рефлекторот што го направивме. И тоа е многу едноставно. Ева го тука рефлекторот. Ева го без рефлекторот. Ева го со белиот лист. Што значи со помош на овој рефлектор, капак од чизми, ние добиваме подобри резултати кога ги фотографираме нашите цвекиња. Сега ќе ви покажам како со помош на оваа пумпица ќе додадеме неколку капки на нашите цветови и тие ќе станат уште поинтересни за гледање. Доколку имаше и сонце, ќе можеше да се огледа во капките и ќе беше уште поинтересно. И доколку има да е нешто ваков хамер некој случајно, ако ви се наоѓа. Доколку сакаме овие цветови да ги сликаме покрај прозорот, јас со помош на столнава лампа ќе ги осветлам и како што можете да видите, резултатите се подобри, самата столна лампа внесува повеќе живот во нашите цвекиња. Сега ќе ви покажам за сите оние кои што имаат некаков апарат дома,
како може да направите многу подобри резултати во однос на фотографирањето со мобилен телефон. Како прво, најбитен нас ни е цветот. Немојте да фотографирате на најширокиот дел од вашиот објектив, во овој случај 15 мм, затоа што тогаш имаме и дел од кујната и многу други такви работи. Моја препорака е да одите на максималната зум вредност, односно кај овој објектив тоа се 45 мм. Со самото тоа што ние отидовме веќе на 45 мм, цветот ни доаѓа до израз. Го немаме више елементите од кујната. Како што може да приметите, позадината ни се гледа друга орхидеја, жицата за сушењалишта. За да ги издвојам уште повеќе моите убави цветови во однос на околината, јас ке ги користам овие два големи картони кои што си ги имам така подолго време, а вие можете да искористите дел од колажите на вашите деца и марамите на мојата сопруга. Се надевам има да закачам ништо. Еве сината марама. Сега доаѓа до израз штипките. И сега добивме една неутрална позадина. Доколку фотографирате за на Инстаграм, односот е најдобро еден према еден. И сега сакаме малце поише драма и за таа цел ќе прстниме малце тука академик ни била оросена. Сега за да осветлам потемната страна од цвеќето, ќе го искористам рефлекторот што го направивме предходно. А за да не се мачам да држам и да кликам, ќе ги искористам уште две штипки. Ако имате само малецка хартија во боја, таа може да искористите за издвојување на деталите на овој цвет. Не е страшно ако имате и две хартии, може да ги споите. Добра работа кај новите фотоапарати е тоа што нивните екрани се подвижни. Може да го свртите, да се наместам и да фотографирам. Но не мора секогаш да го фотографирате цел цвет. Може да пробате да фотографирате само дел, например, само точникот или само некој дел од цветот, кој што со некоја интересна боја како позадина ќе направи многу интересна композиција. Единствена работа со која што би биле ограничени е кај овие кит објективи, максималната близина до која што објективот може да фокусира во однос на предметот. Доколку имате дома некој макро објектив кој што седи некаде и не сте го користеле подолго време, сега е времето да го извадите и да го закачите на апаратот и да направите малце ментална гимнастика и со негова помош да извадите многу подобри резултати во однос на фотографирање на цвеќето. И како што може сами да приметите, со макрообјективите сме во можност да се доближиме многу повеќе до нашиот цвет. Како што може да видите внатрешниот дел на цветот не е доволно осветлен и тука не ни помага рефлекторот што го правевме. Меѓутоа, не е страшно да се послужиме со светлото на нашиот мобилен телефон. И за крај би ви кажал да седете дома, да ги слушате советите на нашите лекари, фотографирајте ги вашите цвекења, на Инстаграм постирате ги, ставете еден хаштаг цвеќе седи дома, а јас ќе ги гледам фотографиите и ќе ви дадам некој совет како да направите уште подобри фотографии. Продолжите да гледате, се надевам ова брзо ќе помине, а ние ќе продолжиме со некои совети како да си го разбиете секој дневието дома, додека трае ова коронавирус. Чао!